Браќа, ова е последна врата на која ќе чукнеме. Ако не приверат и овде, ќе одиме во друго село. Па има време до доаѓање на ноќта. Белки ќе се снајдеме до тогаш. Добар ден. Добар ден. Што сакате, луѓе? Тоа што го сакаме домакинке не може да се купи со пари. Оти овде не се продава, нели? Чекај. Кажи ми ти мене убаво шо бараш, оти јас тебе ништо не те разбирам. Зошто чукна на нашава врата, кажи? Па да не ти вртам наоколу домакинке, сакаме да преспиеме. Само оваа ноќ. Да преспиете, а? А колку сте? 12. И со мене 13. 13, а без тебе 12. Браќа, овде се виде. Одиме на друго место. Чекајте, ако реков не пресеков. Многу умина сте, да го прашам домакинот. Така е, нели? Не може да ве приберам толку без да го прашам. Така е. Ако мислите дека не е така, и кажете. Така е, домакинке. Праша го домакинот, а ние ќе те почекаме. Браќа, половина работа завршивме. Остана уште половина. Ако ја завршиме и ова, уште вечерва ќе ги одмориме нозете. Добар ден, домакине. Машала. Абе, вистина било? А јас си мислев оти домакинката си тера мајтап со мене. Значи, многу сме домакине, нели? А ви сега жената рече сте биле 12 и со тебе 13. Сме. Така. И сте сакале да преспиете оваа ноќ кај мене. Само оваа ноќ, домакине. Утре, рано изутрина си одиме. Ајде, па и ова, па и другата еде. Така е, домакине. Твојот збор после да се слуша. Па твоја е куќата, нели? Па така е. Се, ајде, ќе влеземе сите, ќе приседнеме, ќе се собереме, ќе се стиснеме кој на земја, кој кај најде, ќе преспиеме. А за вечера лепче нешто има. А ако не достига, бакарданот е тука. Жено, наклај го огинот и стај го котелот. Бакарданот да почне да врие. Одиме, браќа. Ајде. Да се испратиме. Со здравје, Ајде, домакине. пријателе. Многу ви благодарам. А? Сега, домакине, кажи ми што благослов сакаш да ти направам? Што добрина? Слушаш, домакине. Домакинке, бре. Шо мајта пудрив, бре. Епа, кој си ти, бе, човече, мене да ми правиш благослов, добрина? Кој си? Христос сум ја, домакине. Кој? Исус. А ова се моите 12 апостоли. Ајде, кажи. Или ли е така, Ристе, јас ќе те замолам тебе нешто. Да ми го благословиш занаетот. Каков занет имаш, домакине? Абе, занаетот не ми е лош, арен ми е, а? Да му кажам, а? Кажи, слободно. Епа, наши сме си, ќе му кажам. Слушај, Ристе, јас пари печалам со играње комарджилак. Па си јас, доста наши сме си. Сакам, ако можеш ти овие книгиве, картиве, да ми благословиш, да можам секого да го кутнам и чорбаджија да се сторам. А? Добро, домакине. Благословени нека ти се. Сполај ти, Ристе. Ќе те думам, дури сум жив. Епа сега, ајде. Домакине,
Со Добро, здравје, Ристе. Фала ти. И среќен ви пат. Благодарам. Ајде, ајде. Одиме, браќа. Добре да кажеше дека е тој, а да го пречекавме по убаво малце. Еми, толку можеме, А мали и домаќин. ти ме посрами, ме посрами. Ајде, ајде, ајде. Хајде. Води сега, уво. Ако го молев Ристата да ми благослови книгите, се лутеше. Се лутев, не се лутев. Страм ми беше. Божи човек е како така. И така реков, колку од редот да помине, ти па мислиш, вистина мисле. Колку збор да кажам. Сега само век да имам, ќе се изнаполнам со пари. Век да имаш, тоа е во туги раце во. Во чии раце? Во рацете на Петрета, тој крои, тој шие. Слушај, ај оди, донеси нешто да прикаснам. Ај, гладен сум. Само да избројам и е. Ај. За тебе, апостоле, имам уште една работа. Ќе одиш, ќе му ја земиш душата на оној комарџијат. Доста го дере народот, доста му е веков. Го праќаш ке мојот пријател. Не е малце рано. Не, видов јас во тефтерот. Сега токму му иди редот. Само со дикат, оти му е пријател на Ристето. Разбираш? И ако има некоја желба, да му ја исполниш, јасно? Разбирам. Веднаш одам кај него. Епа, време е да поидеме. Ти така му правиш, мре ангелче. Рано му е уште за кај Петрета. Остај го уште малку, нека поживе, а? Не му е за тоа да решавам. Така ми рече Свети Петар. Сега ми рече ако има некоја желба да му исполнам, ама ништо друго. Ни ваму, ни таму. Рече, може желба пред умирачка. Рече. Тогаш ќе те замолам
да изиграме една игра со книгиве, со картиве. Ако ме кутнеш, водиме веднаш кај Свети Петар. А ако те кутнам, ќе ме оставиш барем уште 3 години да си поживеам. А? Не знам дали ваква желба смеам да исполнувам, зашто ако ти ја исполнам, а не те кутнам, Свети Петар ќе се лути. А ако не ти ја исполнам, може би пак ќе се лути. Еве и јас те молам да му ја направиш таа добрина. Имаш изин за таа работа, нели? Види го, та овој маш ли е за умирање. Ај, кога милно ме молите, ќе го направам тој себаб. Ајде, дај ваму книгите, па да видиш како се игра со папазите. Кај си, бре, апостоле? О, ти толку се задржа и кај ти е човекот што требаше да го доведиш? Ме прелага, Свети Петре. Кога му кажав за желбата, побара да играме карти. Ме надигра.
Игравме на 3 години. Оти ваќаш работа која не ти од занаетот. Ете те пратив мене, ја сврши работата. Сега Свети Петар треба да оди на старост. Ќе одам, како не ќе сум одел? Па ти, апостоле, не можеш такви желби да исполнуваш. Комарџијата игра со благословени книги од ристета наша. Како си мислил ти да го кутниш кога игра со благословени книги, бе? А? Си мислев, ангел Божи сум, ќе го кутнам. Не можеш ти наспроти благословот на ристета. Така да знаеш. Не карај го, Петре. Не му била лоша мислата. Ајде оди ти сврши ја таа работа. Арно велиш, јас ќе појдам. Не вери, Гајле, дето Петре, секој миг ќе дојде. Мораше да оди, да заработи нешто и денеска. Со книгите? Еми, и со книгите. Тоа му е занаетот, тој друга работа не знае. Ама и мерка нема, бре. Го соголи народот со тие благословени книги. Еве, дојде. О, домакине, не ни било речено да се гледаме уште 3 години. Еве го, дедо Петре дојде. Па, добре дошол. Не ме оставаш, а? Добро. Лели така си решил, така нека биди. Туку, Свети Петре, ај пред да тргнеме да изиграме ние една со книгиве. Ако те кутам, ќе ме оставиш. Не. Јас не работам работа што не ми е од занаето. Ај ти сега, легни и умирај. А сетне на оној свет ке играме колку што си сакаш. Ај сега, земи и тие книгите со тебе и тргај танецот пред мене.
Oj, Баждарина, каде си тръгнал, а? Ајде, кажи си ги греоите. Да ги измериме, па да видиме за каде си. Абе, ај правите пат, немој да ви земам некој стап. Чунки, јас сум за во рајот, не сум за тука. Мислиш не знаеме кој си ти. Комарджијата си. А комарджиите се за кај нас. Само да видиме каде за кај нас. Кај најлошите или пак полесно ќе си поминеш? И не плаши се оти таму лошо ќе поминеш, таму има многу како тебе од твојот занет. А бидува ли ние вака да се спогодиме? Што ќе се мачите вие да ми ги мерите мене греоите? Да изиграме ние една игра со книгиве што ги носам со себе. Па, ако ме кутните, водете ме право во вечна. А ако ме кутнам, со мене ќе земам и 11 ѓаоли и ќе ги носам право во рајо. Бидува? А? Јас ќе играм со него. Тој не може да надигра ѓавол во ѓаволска игра. Ѓаволска е и за ѓаволот. Кој ѓавол може да гледа добрини и убавини? Кој сака да оди во рајот? А ако те кутни, ти ќе одиш во рајот. Дайте! Дайте! Јас како цар, јас ќе играм со него. Е тогаш, ај направи ми отјеот. Ајде изиграме една па. Ако ме кутниш, одиме во вечна. Да одам и јас во пеколот да видам како е. А? Што велиш, а, Свети Петре? Со кој Свети Петар зборуваш ти, бе? Со покојниот ми татко си зборувам. Ајде, ајде бе, давај книгите да играме. Ако ме кутниш, ќе добиеш 11 ѓаволи. Ајде, тука, ајде. Тука. Ајде. Ајде. Сега отворај очите. Не бери гајде бе. Ајде. Ајде. Доста бе. Држи, дај. Не, доста, бе. Слушай бе, Ótimo, Florida. Ainda te vira, dai. Oh, vai, nemas. Ai. Така. Видели сега, ѓаоле, оти во ѓаолска игра ве надиграм, а? Видовте ли сега? Сега треба да си стоите на зборо. Да ми дајте тие 11 ѓаоли и да си иземам за во вечна. А? Кој ќе дојде од вас? Сега тој нека кажи, тој сакаше да игра. Јас во рајот не од. Абе, како не разбираш? Било кој ѓаол да пратиме во рајот, одма ќе пукни од тие убајни. Ама сети ти треба тие 11 ѓаоли да си ги добијам јас. Ма зошто? Зошто 11, бе? Зошто 11? Абе не ви текнува? Не. Еми колку баждарници имате вие од тука до рајот? 11. Еми, зошто да играм 11 пати за секој
секој ѓао башка, еве сега играв со царове, значи да си иземам тие 11 и да си одам. Не оди така. Дај уште една, дај уште една. Чекајте, ама реков 5, и треба да си стоите на збор. Еве, јас ќе попуштам. Ако не можете вие да ми дајте мене сега 11 ѓаоли, вие рековте дека имате комарџи тука во Пеколо. Да. Па дајте ви да си земам јас со мене 11 комарџи и да си ги носам во рајот. А? Бидува? Бидува. Ајде! Ајде, земај ги, ток пуше 11. Така, ајде! Опа, опа, опа! Сестори Петре. О, пристигна и мојот пријател. Ете, имавме многу работа, попат па се забавивме. А и мене нешто не ми се доаѓаше на ама видов, не видов, морав. Јас помислив и Петрета да не си го кандисал да игра. Не, јас со благословени книги од тебе не сакам да се борам. Па, добро ми дојде пријателе и сега ќе одиш на твоето место. Па, пријателе Ристе, многу ти фала. Само да ти кажам, јас не сум сам. Со мене си ги зедов и моите пријатели. Ега ги, комарџиите. Сите? Ги избавив од вечна, сите овие. Пријателе, јас не мислев така. Јас сакам да ти се одолжам за онаа ног што ме прибра од сокак, да не спијам на улица. Бе, Ристе, пријателе, еми ти таа ноќ кога дојде кај мене да преспиеш, не дојде сам, бе. Со тебе донесе и 12 апостоли, и ти еден 13, а јас ја носам 11 и јас еден 12. Демек, еден помалку, не е така, а? Пријателе, за ова што ме насмеа, сега ќе одиш со Петрета на твоето место. Ајде. Заедно со твоите комарџи. Така е, твојот збор е поголем од мојот, ама јас ќе кажем вака. Арно стори. Оти тие многу чариле, ама и на нив многу зија има сторено. Зошто да останат во вечната? Ај, така е, Петре. Одете сите со Петрета. Ајде. Навака е.